Ние пред еден месец добивме еден извештај кој што цело време сме го барале 8 години, да видиме колку напади имаме и како, што имат преземено органите, полицијата, обвинителството, судовите да ги казнуваат овие насилници. И видовме дека бројките се загрижувачки. Од 54 напади на новинари, ниеден, ама ниеден до сега насилник не е изведен пред лицето на правдата. И ова е еклатантен пример на постојање на политика на неказнивост на насилството против на новинари. Тоа е многу загрижувачки. 54 напади, ниеден не одговарал за за тоа дело. Од тие напади, од 54, само 10 предмети се процесуирани до крај. Значи, полицијата и обвинителството имат покренато некоја постапка. 10 има 5 пријави, кривични пријави и 5 прекршочни пријави, за кои што не можеме да добиеме информации во која фаза сме, затоа што имаме еден чуден однос на обвинителството и судството, дека тие не водат, дека нивните постапки не ги водат за тоа кои се луѓето, туку ги водат по некои шифри и затоа во нивниот систем не може да ги најде. Тоа е еден чуден одговор. Веројатно во наредниот период ние ќе ги најдеме и тие броеви на под кои броеви се водат тие предмети каде што се предмет нападнати новинари, и да видиме, да можеме да ја следиме состојбата во која фаза се и кога судовите и на кој начин судовите ќе се справуваат со него.